Првиот круг од председателските избори помина со низанотирани нерегуларности од страна на нашите наблюдувачи и граѓаните. Меѓутоа, преобимната работа што имавме минатиот пат за нас представува мотивација во недела да го зголемиме влогот со дополнителни наблюдувачи на теренот, чија вкупна бројка овој пат ќе изнесува 116. Сите тие ќе бидат во директна комуникација со нашиот деск, кој ќе биде сместен во пресцентарот, а задолжен за евидентирање на сите случаи на повреда и кршење на изборниот законник, како и други настани предмет на нашиот мониторинг. Како и претходно, на денот на гласањето 27 април, Цивил Центар за Слобода ќе има отворен пресцентар во ГЕМ клубот, кој ќе работи од 7 часот наутро па се до полноќ. Пресконференциите се закажани во термините 12, 14, 16, 18, 22 и 24 часот, додека од 19 часот е предвидена панел дискусија со поканети гости, експерти од различни области. За целата програма ќе биде овозможен видео пренос во живо на нашата веб страница slobodniizbori.info. Во истиот момент по завршувањето на поединечните настани, сите содржини ќе бидат веднаш достапни за прегледување во мултимедијалната архива во рамките на оваа веб страница. На slobodniizbori.info граѓаните воедно ќе може да пријавуваат изборни нерегуларности користејќи го формуларот за таа намена, но исто така и да се вклучат во живо во разговорот со прашања и коментари за време на панел дискусијата со гостите преку социјалната мрежа Twitter, користејќи ги хаштаговите избори МК со кирилична и латинична транскрипција, Здједје МК и Elections МК. За сега тоа е од мене и го препуштам микрофонот на мојата колешка Мери Јордановска. Да, проговориме во врска со делот околу нерегуларностите кои што беа забележани во последниот период и за време на првиот круг од председателските избори, а и нешто што нели дава сумнеш дека истото би се случувало и за време на вториот круг од председателските и за воредните парламентарни избори. Значи, ќе набројиме само дел од нерегуларностите кои што пристигнаа до Цивил од наблюдувачите во последниот период. Значи, забележан е огромен број на фантомски влезови во зградите, особено ова е случај во Кисела вода. Значи, на улицата Михаил Чаков број 7, Михаил Чаков број 3 додавани се влезови во зградите кои што не постојат во избирачкиот список, постојат, меѓутоа на теренот ги нема. Колку за пример, во Михаил Чаков број 7 има 3 влеза, а на избирачкиот список се пријавени 15 луѓе кои живеат во 4, 5 и 6 влез. Во Михаил Чаков број 3 има само 2 влеза, а не 3 како што стои во избирачкиот список. Тоа беше утврдено и на терен и од страна на станарите кои што живеат во зградите. Имаше случаи како што е во Кисела вода Пушкинова број 2, каде што исто во реалноста има 2 влеза, меѓутоа во избирачкиот список има 3 влеза со 30 гласачи. И во дел од овие станови додавани се и цели семејства. Ако во еден стан живее четворочлено семејство, додадено е уште едно семејство кое што меѓусебно ниту се познаваат, ниту пак знаат од каде тоа семејство се нашло во избирачкиот список дека живее во нивниот стан, што го става под знак сумнеш начинот на кој е правен избирачкиот список. Исто така се јавуваат огромен број сумнежи околу за време на кампањата околу користењето на државните ресурси. Може да забележиме голем број функционери како доаѓаат со службени возила, со телохранители, значи користат бензин кој што е платен од буџетот спротивно на законот, бидејќи надвор од работното време и за време на изборната кампања тоа не смее да се случува. Наблюдувачите на Цивил констатира и починати лица кои се внесени во избирачкиот список. Потоа се располага и со видеоснимка во која што лице признава дека му бил нуден подкум од 500 денари за да гласа за одреден кандидат. Парите, како што можеше да се види на снимката што веќе ја објави Цивил, му биле ветени во саботата еден ден пред првиот круг од изборите, а му биле дадени во понеделникот, значи еден ден по гласањето.
Исто така набљудувач на цивил евидентираше пример кога гласач дошол на избирачко место, а адресата во неговата лична карта била иста со член на избирачкиот одбор, иако двајцата ниту живееле на иста адреса, ниту пак се познавале. Значи, овој случај не доби никаква завршница, исто како што не доби завршница, ниту пак случајот со лицето на кое што му паднаа пет лични карти од джебот, си гласаш и си излезе од гласачкото место, значи името и презимето на тоа лице ниту се знае, ниту пак некој реагираше во врска со случајот. Освен ова, набљудувач на цивил за првиот круг на парламентарните избори во селото Бајро забележа човек како на сред плоштад дели лични карти на гласачи. Освен тоа, голем проблем представуваше и можност, односно неможноста на граѓаните да се најдат на избирачкиот список. Дел од нив, како например гласачи од Прилеп, можеа да се најдат во електронскиот список, а на гласачкото место ги немаше во списокот. Таков случај имаше во Кичево и многу голем број случаи беа евидентирани во Кавадарци. Во општина Богданци имаше три случаи кои на гласачи има ускратено правото на глас. А во Струга забележени се многу пропусти во однос на информирање на граѓани за нивни гласачки места. Значи, колку за пример, лица кои што требале да гласаат во болницата, кога дошле да на гласачкото место, болницата била затворена, немало никакво известување каде треба да се упатат, настанал хаос и одзивот на ново гласачко место бил премал. Оттаму како клучни проблеми досега во однос на набљудувањето се фантомските гласачи, односно додавањето на влезови во одредени згради, додавање на цели семејства дека живеат на одредено место, а во реалноста или не се таму, заплашувањето на гласачите, користењето државни ресурси за партиски цели, недоследности во однос на податоците на личните карти, односно живеалиштата на граѓаните и целата регуларност во избирачкиот список, односно валидноста на избирачкиот список. Сега збор му припуштам на Џабер Дерала, кој што ќе изнесе повеќе детали околу ова. Па не сум сигурен дали можам повеќе детали од овој навистина исцрпен извештај што го кажа колешката Мери. Можам да ви кажам дека цивил изброја 68 извештаи од наблюдувачите, од долгорочните наблюдувачи до денот на гласањето. На самиот ден на гласањето до цивил стигнаа 95 пишани извештаи од наблюдувачите, додека по првиот круг на председателските избори до цивил стигнаа цели дури 211 извештаи, пишани извештаи од нашите наблюдувачи. Телефонските извештаи на наблюдувачите во текот на денот на гласањето беа бројни и навистина беа драгоцен ресурс кој нам ни овозможи цело време да имаме практично лајв покривање на изборите, односно на наблюдувањето, и нив ги имаше 156. Граѓанките и граѓаните се наш драгоцен ресурс со оглед на тоа дека нашите човечки ресурси се навистина ограничени со број. Тоа нам ни дава повеќе, довербата на граѓанките и граѓаните нам ни дава повеќе информации од теренот, се разбира, нив мораме да ги верификуваме, односно ги потврдиме преку нашите наблюдувачи, како и преку мобилните тимови. Имаше 84 јавувања од граѓанки и граѓани по телефон, имејл или преку веб страницата slobodniizbori.info, кои зборуваат за нерегуларностите, за бројните нерегуларности кои се случуваат на теренот. Тоа што мене ми остана да го констатирам и во името на организацијата која застапувам е тоа дека избирачкиот список е многу сериозен проблем. Впрочем, проблемите кои беа детектирани предходно, пред почетокот на изборниот процес, сега на терен се покажаа како многу релевантен показател за квалитетот воопшто и на демократијата, а така и на изборниот процес во Македонија. Значи, сите тие случаи на фантомски гласачи, непостоечки влезови, цели згради, станови, починати лица, разместени гласачи, тоа се се дел од проблемите кои во физичка смисла на зборот репрекуираат во неквалитетен изборен процес.
се разбира, ние се обративме и до Државната изборна комисија. На лице место нашите наблюдувачи комуницираа со општинските изборни комисии или пак со избирачките одбори на самото во избирачките места. Тоа што го добивме како резултат, како одговор од релевантните институции, новинарите на цивил медија се обратија и до Министерството за внатрешни работи, додека испративме не знам колку представки. Одговорот беше дека или не се надлежни, или дека одговорноста лежи во некоја друга институција или во некое друго време. Тоа нам ни упатува јасен сигнал дека проблемите нема да се решат, ниту пак и дури и некој со некој волшебно стапче да сака да ги реши, неке може да ги реши во наредниве 3-4 дена колку што остануваат до почетокот на изборниот молку, односно денот на гласање. Ние би можеле да упатиме еден јавен повик до институциите кои се вистински надлежни да дадат одговори, релевантни одговори на тоа што се случува со изборниот процес во Македонија, на вистина и да се јават, бидејќи тие кои ги прашавме, рекоја дека или не се надлежни, или дека е надлежен некој друг, или некој друго време. Тоа што не беше споменато, а јас би сакал да го потенцираме, е дека гласањето на болните и затворениците, болните и издемоштените и затворениците во првиот круг беше проследено со низа проблеми. Иако не ги наблюдувавме непосредно овие операции, ние можеме да заклучиме дека не сите затвореници на тој ден им беше испочитувано правото на глас. Голем број од нив не се наоѓаа на избирачките списоци. Се уште обработуваме некои информации кои зборуваат за флагрантно кршење на правото на глас на затворениците, а секако дека имаше и низа нерегуларности регистрирани и во текот на гласањето на болните и изнемоштените. Тоа што го забележуваме веќе подолго време и укажуваме подолго време е дека институциите, како на локално, така и на централно ниво, се во потполност под контрола, односно се политизирани, односно она што кај нас владее како термин, тие се во потполност партизирани. Административците не работат работата што име во описот на работните задачи. Туку работат работи кои се во спрега со плановите, оперативните планови на политичките партии кои се тркаат за власт. Тие не ја заработуваат платата на начин на кој што е пропишано со нивните договори, односно платени од гласачите, односно граѓаните на Република Македонија, туку работат по партиска команда. Тоа го гледаме буквално на секаде, во сите нивоа и во сите општини во кои е нашите мобилни екипи влегоа, а влегоа буквално во сите општини. Притисокот и заплашувањето се присутни во секоја општина. Ги забележуваме на различни нивоа. Корумпирањето на гласачкото тело е исто така присутно и во неговата највулгарна приземна смисла на зборот, како што беше споменато, и за 500 денари, меѓутоа е присутна и во настапите, јавните настапи, во медиумските настапи на оние што се тркаат за власт на овие избори, преку најразлични мерки кои што ние ги гледаме како коруптивно однесување, односно корумпирање на гласачкото тело. Тоа што сакаме да направиме од овде, од оваа пресконференција, освен да одговориме и на вашите прашања, е да упатиме еднаш апел до Државната изборна комисија да испрати писмо или некаква порака до сите членови на избирачките одбори. И да ги остават нашите наблюдувачки и наблюдувачи да ја вршат својата работа на денот на гласањето. Имавме 13 случаи на грубо попречување на нашите наблюдувачи да ја вршат својата работа во првиот круг. Ги молиме и апелираме до нив да направат се што можат да не се повтори ни еден случај на попречување на работата на нашите наблюдувачи. Ние ги опремивме нашите наблюдувачи и со информации за нивните законски надлежности и со документација потребна и пропишана со закон. Бараме тие да бидат оставени да работат. Исто така, апелираме до Државната изборна комисија
да стори се што е во нејзина моќ да го зајакне и квалитетот на работата на членовите на избирачките одбори. Во многу општини, во избирачките места се забележува дека тие или не се во комплетен состав, не се означени како што е пропишано со кодексот на набљудувањето, односно со избирачкиот, со изборниот закон. Многу често сме забележале присуство на партиски набљудувачи на местата на избирачката комисија, избирачкиот одбор во гласачките места. Тоа мешање на надлежностите е недозволиво, е крајно нерегуларно и може да влијае на текот на изборите. Понатаму, злоупотребата на децата и младите ја гледаме буквално насекаде. Од училишните клупи до медиумите, до социјалните мрежи. Апелираме до политичките партии да престанат со поигрување со чувствата и со воопшто со развојот на децата и младите. Тие не се должни да ги трпат притисоците и манипулациите кои возрастните, односно политичарите, ги прават за да дојдат до својата фотеља. Подсетуваме дека нелегитимното однесување подразбира и нелегитимно владење по изборите. Исто така, ги подсетуваме граѓанките и граѓаните на Република Македонија. Гласањето е тајно. Не постојат технички можности да се надзира, да се контролира гласањето. Кога ќе седнат, кога ќе застанат зад параванот да гласаат, граѓаните можат да гласаат тајно и никој нема да ги сними, ниту пак во пенкалата има некакви камери или невидливи мастила и така натаму. Тие можат да гласаат онака како што мислат дека можат да гласаат. Апелираме и до политичките партии да престанат со заканите на по СМС, по телефон или во личните средби, со, во поединичните лични средби со граѓаните да гласаат за едни или за други или пак да бойкотираат некои избори. Тоа е крајно нерегуларно и не е демократски. Особено не кога тоа го прават од позиција на раководители во институции и особено не кога тоа го прават во работното време со своите колешки и колеги. За крај би сакал да апелирам до граѓанките и граѓаните да се јавуваат што е можно повеќе 24 часа дневно или да пишуваат на нашите комуникацијски платформи и да пријавуваат нерегуларности. Нашите екипи ќе дојдат на лице место да ги утврдат фактите. Повелете со прашањето. Благодарам, Џабир. Пред да одиме со прашањата од новинарите, само една кратка информација уште за крај. А тоа е дека информативната редакција Цивил Медија продолжува со својата работа и ќе биде активна и на денот на гласањето. Сите содржини објавени на веб страницата на Цивил, односно civil.org.mk, се достапни за преземање без никакви ограничувања. Значи, на ваша добра волја останува дали ќе го назначите изворот со линк до оригиналниот текст. Воедно ќе искористам оваа прилика да ги поканам невладините заинтересираните невладини организации, но и граѓаните на 27 април да повелат и да дојдат во пресцентарот со своји информации и согледувања за текот на гласањето, односно за текот на изборниот процес. Во пресцентарот, како што беше случај и предходно, ќе бидат достапни печатени електронски материјали, како за новинарите, така и за останатите заинтересирани, додека набљудувачите и раководителите кои што се во овој проект ќе бидат достапни за изјави, информации, анализи. Уште еднаш да подсетиме дека пријавувањето на нерегуларности, освен преку веб страницата која што Цивил ја креираше специјално за оваа намена, односно slobodniizbori.info, граѓаните ќе може да направат пријава на изборна нерегуларност и на нашите телефони кои што се следни: 02-5209-176 и на мобилниот телефонски број 075-707-143, но и по електронски пат на нашата имейл адреса monitor@civil.org.mk. Тоа е се, доколку имате прашања, слободно повелете. Имате некои нови информации за нови активности?
Тоа што го кажував јас, тоа претежно се однесуваше на, на периодот од завршувањето на гласањето во, во првиот изборен круг за председателските избори до пред неколку часа. Односно до, да, точно, до утринава. Исто така, имаме нови сознанија кои што доаѓаат од теренот. Ве уверувам дека ниједна информација што излегува не е само дојдена во, на наше, во нашето сандаче, туку секогаш ги проверуваме најмалку уште еднаш сите информации до кои доаѓаме. Се разбира, тоа подразбира и, и многу одење на терен. Значи, дали екипата која се наоѓа во регионот, поделени се нашите наблюдувачи во 9 региони во Република Македонија, меѓутоа имаме и една мобилна екипа која е секогаш на стендбај да излезе на терен и од Скопје. Значи, од, ако зборуваме за таа екипа што е во, во Скопје, од дојава за нерегуларност до моментот кога нашата екипа може да биде на лице место со сите методолошки алатки, со сите алатки потребни за утврдување на, на реалните факти, на реалноста на, на теренот, поминува најмногу 3 часа. Значи, во рокот 3 часа можеме бидеме на било кое место во земјата да утврдиме било каква ситуација. И имаме нови информации, имаме нови форми. Гледаме дека дури најголемиот христијански празник беше злоупотребен во партиски цели. Без исклучок од сите тркачи во, во изборната трка, гледаме обиди да се употребат или злоупотребат верските, најинтимните верски чувства на, на граѓаните, за да може да се дојде до некој поен повеќе. Се разбира соодветно на капацитетите на тркачите.